Почитувани, Советот за развој на Источен Плански регион со дел од присутните гости градоначалници од Југоисточниот Плански регион на својата 30-та редовна седница, одржана во Општина Берово, покрај редовните теми го покрена и прашањето за најавеното воведување на двојазичност во јавната администрација на територијата на целата држава и енергично се спротивставува на таквите заложби на партиите кои тоа го заговараат, односно на раководството на Социјалдемократскиот сојуз и албанските партии. Тоа би било единствен пример во светот и би биле преседан во една суверена унитарна држава некој да помисли да воведе такво нешто. Единствени сме и ќе се заложиме во сите нивоа да не помине такво нешто во законодавниот дом. Благодарам.